Рокот од 2 месеци додека се имплементира пилот проектот за упатување на пациентите покажа добри резултати. Истиот имаше за цел да се растоварат универзитетските клиники во Скопје. Прелиминарните податоци од клиниките говорат дека е постигнат ефект. Намален е бројот на амбулански прегледи и хоспитализирани пациенти на клиника. На Институтот за радиологија во Скопје се забележува намалување од 14% на извршените диагностички интервенции, а намалување на амбулански пациенти се забележува на клиниката за кардиологија за 10% и на клиниките за очни болести и пулмологија за 21%. Позитивни резултати и кај општите болници. Во градската општа болница 8 септември е забележано 83% зголемување на бројот на амбулански пациенти, додека процентот на зголемување на стационарни пациенти изнесува 37%. Сакам да укажам дека во изминатите 2 години оваа болница беше кадровски зајакната со 109 нови вработувања, од кои 50 се лекари, а останатите се медицински персонал, сестри, болничари, рентгентехничари и слични. Исто така, сосема очекувано е забележано и одредено зголемување на бројот на пациенти во хирушката клиника Светина Мохрицки. Тука е регистрирано помало зголемување, односно регистрирано е 7% зголемување на бројот на амбулански и стационарни пациенти, погледнато споредбено за месеците октомври и ноември 2011 година. Значи, генерално може да се констатира дека пилот фазата ги исполнува очекувањата во однос на ефектите. Тоа беше и нашиот примерен ефект да постигнеме намалување на бројот на пациенти кои добиваат амбулански или болнички третман на универзитетските клиники во Скопје и да постигнеме зголемување на бројот на истите пациенти, на пациенти кои што оваа услуга добиваат на секундарно ниво. На ниво на Скопје тоа е градската општа болница и од тој аспект можам да кажам дека оној индикатор кој што го поставивме од 10% за намалување на бројот на пациенти на клиничкиот во клиничкиот центар го имаме постигнато уште во првите 2 месеци на пилот проектот. Нормално едно целите на проектот беше да излезат на виделение евентуалните аномалии на новиот концепт и истите да бидат навремено надминати пред почетокот на официјалниот старт на функционирањето на овој концепт од 1 јануари 2012 година. Пилот проектот покажа и одредени недостатоци. Потребно е хронични случаи да се прошири со хронични случаи и контроли, а не се прифаќаат интерклиничките упати кога има потреба да се префрли лежечки болен од една на друга клиника. Министерството ќе работи на нивно решавање.